Добро ви благодарам, почитувани представници на медиумите. Дозволете да ви известам дека заболената пациентка е добра, се наоѓа во добра обшта состојба, сместена во делот за интензивна нега и изолација на инфективната клиника. Како што кажавме, претходно има лесна форма на болеста, зафаќање само на едното белодробно крило. Не е потребна механичка вентилација, ниту пак некоја форма на интензивна терапија. Идентификувани се сите патници кои што патувале со неа. Станува збор за комбево кои што биле 9 луѓе, 8 патници и 1 возач. Те се идентификувани на 2 места во Скопје, заедно со роднините на пациентката кои што ја пречекале, и 3 места во Струмица. Во овој момент веќе се упатени екипи на епидемиолози, заедно со представници на Министерството за внатрешни работи, да се направи соодветната анкета по однапред утврден прашалник кој што е во регуларниот пристап кај епидемиолозите за дознавање на податоци со кои се лица овие патници комуницирале денеска во текот на денот. Врз основа на тие податоци, најпрво вечерва сите ќе останат во домашна изолација под полициски надзор, како што е тоа предвидено во протоколите. Врз основа на податоците со колку луѓе контактирале во текот на денот и колку имат членови на семејствата во куките, ќе се одреди дали ќе продолжи домашната изолација или во текот на утрешниот ден ќе бидат префрлени во претходно одредените инфективни одделенија за надзор. Сакам да упатам уште еден апел до јавноста дека нема простор за паника. Имало и порано епидемии, и сега има епидемиски грип, нема потреба од снабдување, од дополнителни залихи, она што може да го прочитам по јавните мрежи. Утре во текот на предпладневните часови, со оглед на овој настан кој што го имаме за вториот форум во здравствен форум во нашата држава, во зависност од тој распоред ќе го утврдиме таймингот за првиот следен брифинг, меѓутоа сигурно ќе биде во предпладневните или ранните попладневни часови. Ви благодарам. Министра, јас сум Фери Ганилјази од Евроњус Албанија. Моето прашање е во однос на конкретниот случај потврден. Како успеал да помине на граничниот премин Табановце? Дали кога и ги направиле прашалниците, кажала дека била болна од предходно, била подолго време во Италија? Очигледно дека не одговорила. Ние разговаравме и со представници на граничната полиција, значи спроведено. Граничните полицајци се и соодветно облечени со ракавици и заштитни маски. Очигледно дека патничката, пациентката не кажала вистински податок, инаку би било интервенирано на самиот граничен премин. Уште еднаш ќе го упатам апелот, мора совесно да постапуваат патниците и граѓаните. Мора да ги кажуваат вистинските информации, да одговарат вистински на прашањата кои што им се поставуваат.